Почитувани гледачи, добро вечер. Во последното издание на Дневникот за денес ќе гледате. Две лица се приведени, а повеќе се повикани на информативен разговор заради целосно расчистување на случајот по вчерашниот настан во Бедиње, кога едно лице го загуби животот, а две се повредени. Се одбележуваат 58 години од смртта на Методија Андонов Ченто. Хрватска е зафатена од големо невреме пропратено со обилен дожд, грмотевици, силен ветер и град. Францускиот велосипедист Роман Барде е победник на 18-тата етапа на Тур де Франс. За повеќе содржини по блокот реклами, Дневникот е во 20 час. Дневник на К3 во 20 часот, добро вечер. Во СВР Куманово приведени се две лица, а повеќе се повикани на информативен разговор заради целосно расчистување и документирање на случајот, по што ќе следи соодветна кривична пријава. Ова денеска го соопшти Кумановската полиција по вчерашниот настан во Бедиње, кога едно лице го загуби животот, а две се повредени. Во СВР Куманово приведени се две лица. Повеќе лица се повикани на информативен разговор заради целосно расчистување и документирање на вчерашниот случај, во кој едно лице го загуби животот, а две се повредени во кафе-бар лоциран на улицата 11. ноември, соопшти денеска Кумановската полиција. Од СВР Куманово најавија дека ќе следат соодветни кривични пријави. Полицијата не дава повеќе информации, но соопштува дека работи на целосно расчистување и документирање на случајот. Во соопштението на СВР, која денеска беше лиферувална до медиумите, стои дека вчера во 15:35 часот во кафе-бар Шпија Јон во населбата Бедиње дошло до вербална расправија помеѓу две групи, која потоа преминала во физичка пресметка. Во еден момент било действувано со огнено оружје, при што едното лице, 45-годишниот Дж.Р. од Куманово, го загубил животот, а две лица се повредени, 38-годишните Ш.Р. и Г.Д., кои поради карактерот на повредите пренесени се во ургентниот центар во Скопје. Вчера ниту жителите од околните куќи не беа расположени за изјави по инцидентот. Повозрасен жител во изјавата за К3 изјави дека слушнал пукање и звук од автомобил кој си заминува. Потоа се слушаше викање и како луѓето кои беа тука трчаат и викаат итна помош, изјави тој. Полиција само, тишина и нема проблем. Што правевте вие во тој момент? Ја дрва цепам и седим унутра, ништо. Ни видо, ни чул. Само галам од еден пут. Медиумите кои известуваат на албански јазик уште вчера информираа дека убиениот е Джимаил Реджепи и дека инцидентот настанал поради внатрепартиски несогласувања во ДУИ. Вчера се огласи и ДУИ, која што изрази жалење и ги повика надлежните институции докрај да го разрешат овој случај. Основното јавно обвинителство од Куманово го расветлува во оружениот инцидент во кој животот го загуби едно лице. Поради основано сомнение дека делото го сториле две лица, истите се лишани од слобода. Кај нив е пронајдено и огненото оружје со кое е сторено убиството, соопшти јавното обвинителство. Надлежен обвинител од основното јавно обвинителство Куманово изврши увид на лице место за случајната престрелка во која животот го загуби 45-годишен жител на Куманово. Поради основано сомнение дека делото го сториле две лица, истите се лишени од слобода. Кај нив пронајдено и огнено оружје со кое е сторено убиството, стои во соопштението на јавното обвинителство. Надлежниот обвинител издал наредби за вршење обдукција, за вештачење на оружјето, на видеозаписи и траги од местото на настанот. Во престрелката повредени се две лица на кои им е пружена медицинска помош. Обвинителството продолжува со расветлување на настанот. Од основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција во досегашното расветлување на настанот од 9 мај годинава кој се случи во Кумановската дива населје, продолжува континуирано со преземање действија и мерки со цел утврдување на факти во предметот и на кривичната одговорност на сторителите.
Надлежниот обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција во досегашното расветлување на настаното 9 мај годинава кој се случи кај Кумановското диво населје, прибра дело доказите, соопштија од јавното обвинителство на Република Македонија. Обвинителството ја заврши постапката за идентификација на осомничените која спроведуваше преку меѓународна правна помош. Преку меѓународна правна помош е започната и процедурата за екстрадиција на едно од осомничените лица, како и постапка за собирање докази во предметот. Прибавено е криминалистичко-техничко вештачење на предметите и трагите прибрани од лице место по извршениот увид, се вели во соопштението. Надлежното обвинителство се посочува продолжува континуирано со преземање действија и мерки со цел утврдување на факти во предметот и на кривичната одговорност на сторителите. Во тек е сослушување на сведоци и осомничени во предметот. Во Македонија денеска се одбележуваат 58 години од смртта на првиот председател на Президиумот на АСНО, Методија Андонов Ченто. Ченто бил делегат и член на АВНО и како и прв председател на Президиумот на Народното собрание на Народна Република Македонија. Се залагал за поголема самостојност на Републиката во однос на федералните органи. Истовремено го поставувал и прашањето за обединување на Македонија. Во Македонија денеска се одбележуваат 58 години од смртта на првиот председател на Президиумот на АСНОМ, Методија Андонов Ченто. Методија Андонов Ченто е роден на 17. август 1902 година во Прилеп. Уште во 1940 година се залагал за воведување на мајчиниот јазик во наставата во училиштете и бил затворен и интерниран во Бајна Баште. Во октомври 1943 година преминал на слободна територија и се вклучил во иницијативниот одбор за свекување на АСНОМ. Набргу потоа бил избран за председател на одборот. На 2 август 1944 година, како учесник на првото заседание на АСНОМ, е избран за председател на Президиумот на ова највисоко државно тело на Демократска федерална Македонија, која подоцна е именувана како Народна република Македонија. Како што е познато, токму на тоа заседание се донесени историските одлуки со кои е конституирана македонската држава. Бил и делегат и член на АВНОЙ. За председател на Президиумот, Методија Андонов Ченто бил избран и на второто заседание на АСНОМ. Бил и прв председател на Президиумот на Народното собрание на Народна република Македонија. Со своите политички ставови, Ченто се залагал за поголема самостојност на републиката во однос на федералните органи. Истовремено го поставувал прашањето за обединување на Македонија. Таквите негови ставови дошле во судир со официјалната политика. Во 1946 година бил исклучен од КПЈ и поднел оставка на сите функции. Бил обвинет за национализам, дека сакал одцепување на Народна република Македонија од Демократска федеративна Југославија и нејзино ставање под американски протекторат. Бил осуден на 11 години затвор, каде што останал до септември 1955 година. Починал во Прилеп на 24 јули 1957 година. Рехабилитиран е во 1991 година, кога Македонија ја прогласува својата целосна самостојност, независност и сувереност. На територијата на општините Куманово, Липково и Старо Нагоричане интензивно се бере овошјето, кое најчесто се користи за собствени потреби, а дел се нуди и на локалните пазари, информираат од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Куманово. Интензивно се бере овошјето на подрачјето на територијата на општините Куманово, Липково и Старо Нагоричане. Реколтата најчесто се користи за собствени потреби, а дел се нуди на локалните пазари, информира Бранкица Димковиќ од подрачната единица на Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство Куманово. Во Кумановско и обербата на овошје беше релативно добра, за разлика од временските услови што ни дозволија. Значи, се береше највеќе кајсија, праска и вишна. Кајсијата потврли во родот, во однос на праските и вишните се релативно подобри. Реколтата најчесто се користи за собствени потреби и продажба на локалниот пазар во Куманово.
Кајсијата била засадена на површина на 44,7 хектари, од кои на 34 ја саделе индивидуалните земјоделци, а предпријатијата на површина од 10,7 хектари. До сега биле обрани 12 хектари од насадените површини, при што бербата целосно ја завршиле фирмите, откупени се 158 тони кајсија. Производителите годинава саделе праска на површина од 22 хектари, од кои 19 хектари саделе земјоделците, а 3 предпријатијата. Според информациите на подрачната единица, очекуваното производство е 396 тони, од кои 360 предпријатија, земјоделците 36 тони. Остварениот просечен принос кај земјоделците е 19 тони, а досега биле откупени 28,5 тони количини праска. Крушата годинава била насадена на 73,9 хектари. Предпријатијата ја саделе на површина од 8,9, а земјоделците на 65 хектари. Годинава се очекува да бидат произведени 1386 тони, од кои 1365 ќе произведат земјоделците, а предпријатијата 21 тон. Со завршна конференција во Средното општинско училиште Ѓорче Петров беше затворен преку граничниот проект Е-услуги за социјално сближување, кој се реализира веќе една година. Истиот беше спроведен во партнерство со Професионалната гимназија за економија и менеджмент Јордан Захариев од Ќустендил, соседна Бугарија. Со завршна конференција на која беа презентирани постигнатите цели, заврши проектот и услуги за социјално сближување, кој Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Крива Паланка го реализираше изминатата година во партнерство со Професионалната гимназија за економија и менеджмент Јордан Захариев од Ќустендил, соседна Бугарија. А како партнер се јавува и Сдруженијето на земјоделски производители и предприемачи за Европа од село Жиленци, Ќустендил. Одговорните во завршниот дел го искажаа своето задоволство од социјалното сближување во насока на економскиот развој, како и од создадените можности и простор за идна соработка во прекуграничниот проект. Можам да кажам со големо задоволство дека основната цел на проектот, а тоа е развивање на трансгранични иницијативи помеѓу наставници, ученици и бизнисмени од пограничниот регион во целост е исполнета и запазена. За да се реализира, имавме многу конкретни активности и цели во текот на изминатите 12 месеци, како што известувавте, обука за 30 ученици од двете училишта по 15, обука за 20 наставници по 10 наставници од двете училишта. Понатаму, опремен компјутерски кабинет со информатичка технологија финансирана од Европската Унија, заедничка веб-платформа за онлайн обука на учениците, како и многу материјали со кои учениците можеа да бидат обучувани. Исто така, во текот на имплементацијата, учениците сработија едноставни веб-страни кои беа презентирани пред бизнисмените од Крива Паланка. Мисля, че проектот постигна своите цели. Резултатите които бяха направени ще го докажат, че не само това, което научиха, а и приятелството, социалните контакти между децата и учителите са база за бъдещо сътрудничество и развитие на трансграничния регион. Тези контакти са много важни, защото малко или много не се познават хората много от двете граници. Во рамки на проектот во Кривопаланичката гимназија опремен е информатички кабинет со 16 компјутери кои ќе се користат во наставниот процес, што е голем бенефит за учениците и за наставниот кадар, нагласуваат одговорните. Намалени казни за компаниите ќе ги подобрат условите за работа, оцени од Сојзот на стопански комори. Собранието ги изгласа законите со кои се исполнува уште едно ветување од предизборниот период. Со измените на законот за прекршоци се предвидува можност за опомена и се остава простор за едукација на стопанствениците. Усвоените измени на законите за прекршоци, за обшта управна постапка и за парнична постапка со кои се намалуваат казните за компаниите ки ги подобрат условите за работа, оцени денеска Сојузот на стопански комори. Иницијативата на Сојузот за намалување на казните кои беа закана за обстојување на бизнисите, соопштува Сојузот на стопански комори, е дел од мерките за унапредување на деловното обкружување доставени до владата во 2013 година. Со измените во законот за прекршоци, покрај промени во намалување на глобите,
Република, се предвидува и воведување можно за опомена, со што се остава простор за едукација на стопанствениците, кои недоволно ја познаваат регулативата во насока на отстранување на недостатоците. Веруваме дека измените на законите за прекршоци, за обшта управна постапка и за парнична постапка, што ги донесе собранието со двотретинско мнозинство, во многу елементи ќе ги подобрат условите за работа на стопанските субјекти, изјави Даниела Арсовска, председател на Сојузот на стопански комори. Со воведување на принципот на нивелирање на санкциите, согласно економската моќ на субјектите, како вкупни приходи, број на вработени и примена на информативна, едукативни, па дури потоа санкциона функција, Сојузот на стопански комори сметаат дека во голема мера компаниите ќе чувствуваат помал притисок при спроведување на одредени законски процедури. Колку помала фирма, толку помала казна. Собранието ги изгласа законите со кои се исполнува уште едно ветување од предизборниот период. Казните ќе се намалуваат според три критериуми: вкупниот приход од минатата година, вкупниот број вработени и претходното поведение на фирмата. Фирмите се поделени на неколку групи. Најмални казни ќе има за тие со максимум до 9 вработени, годишен приход од 500.000 денари. Пропишаните глоби во целост ги плаќаат големите компании со над 250 вработени и над 100 милиони денари приход. Например, мала фирма со 9 вработени и 500.000 денари приход, која не била казнувана досега, ако за некој прекршок треба да биде казната со глоба од 500 евра, сега ќе плаќа само 75 евра. Фирма со 49 вработени и милион денари приход без предходни казни од 500 евра сега ќе плаќа 150 евра. Фирми со 249 вработени и 6 милиони денари приход за истата глоба ќе плаќаат 275 евра. Изменете и законот за обшта управна постапка. Со него се зголемува заштитата на граѓаните во односите со компаниите кои испорачуваат струја, вода, парно, телекомуникацијски услуги. Тие сега ќе подлежат на построга контрола. Третиот закон е законот за парнична постапка, со кој се утврдува дека фирмите кои имаат стопански спор до максимум 5 милиони денари ќе бидат упатувани на медиација, само ако медиацијата не помогне ќе одат преку суд. Сите закони се донесени со двотретинско мнозинство. По повод прославата на најголемиот македонски национален празник Илинден на 27 јули ќе стартува Илинденскиот марш 2015. Маршот ќе започне од паркот Јане Сандански во општина Аеродром, а ќе заврши на 2 август во Крушево. Илинденскиот марш 2015 ќе стартува на 27 јули во 17 часот од паркот Јане Сандански во општина Аеродром, кој е традиционално покровител на коњичкиот марш, а ќе заврши на 2 август во Крушево, каде што треба да се приклучат на прославата на најголемиот македонски национален празник Илинден. Коњаниците, придружувани од фаланга составена од 20 членови и граурци од културно-уметничкото друштво Никола Јонко Вапцаров, со звуците на зурлите и тапаните ќе се упатат кон црквата Свети Петар и Павле во Горно Лисиче, минувајќи низ главните булевари на општината. Пред свеченото испраќање на храбрите коњаници од Горно Лисиче, кои се на возраст од 15 до 60 години, во црквата Свети Петар и Павле ќе се одржи свечена литургија, на која високи свештеници од Македонската православна црква ќе им дадат благослов на патот кон Крушево. Пред испраќањето на илинденците ќе се организира свечена музичка програма каде ќе настапат познати македонски естрадни уметници. Во испраќањето на коњаниците кон Крушево ќе се вклучи општинската организација на Црвен крст Кисела вода, која во дворот на црквата Свети Петар и Павле во Горно Лисиче ќе одржи крводарителска акција. Хрватска е зафатена од големо невреме, пропратено со обилен дожд, грмотевици, силен ветар и град. Турската полиција спроведува голема антитерористичка операција во Истанбул, насочена против исламската држава. Русија очекува да го подпише меѓувладиниот договор за изградба на гасоводот Турски тек по составување на новата влада во Турција. Вести од светот. Речиси цела Хрватска е зафатена од големо невреме, пропратено со обилен дожд, грмотевици, силен ветер и град. Голема количина дожд наврна во Загреб и Сплит, каде дел од градските улици беа поплавени. Температурата во Загреб за еден час се спуштила од 35 на 26 степени, а во Сплит од 31 на 25 степени Целзиусови, пренесуваат хрватските медиуми. Утринава невреме имаше и во Макарска, додека во Шибеник врнеше крупен град.
Силен дож проследен со грмотевици врнеше во Карловац, но не доведе до поголеми штети. Температурата во Карловац за неколку минути падна од 34 на 26 степени. Турската полиција спроведува голема антитерористичка операција во Истанбул, насочена против групата Исламска држава и младински структури на Курдската работничка партија. Полицијата е поддржана од воздух, од хеликоптери на полицијата. Во неа се вклучени представници на специјалните сили и силите за брзо реагирање на полицијата во Одрин и Бурса. Операцијата истовремено е започната во повеќе квартови на градот, меѓу кои во Окмејдан, Султан Гази, Сариер и други. Според полициски извори, акцијата се спроведува на повеќе од 100 локации, за кои се верува дека се поврзани со Исламска држава и курдските бунтовници. Во операцијата учествуваат околу 500 полицајци. Русија очекува да го подпише меѓувладиниот договор за изградба на гасоводот Турски тек по составувањето на новата влада во Турција, изјави рускиот премиер Димитрий Медведев. Меѓувладиниот договор на вистина се уште не е подпишан. Причината за тоа во голема мера се должи на тоа што Турција нема влада, појасни рускиот премиер, кој кон крајот на неделава ќе ја посети Словенија. Нашите партнери, нашите колеги во Турција треба да ја состава таа нова влада. Тоа не е многу лесна работа, како што покажува досегашното искуство. Ние водиме преговори со нив. Се надеваме кога сите политички проблеми кај нив ќе бидат решени, ќе можеме конечно да се договориме за сите прашања, додаде тој. Медведев исто така посочи дека Словенија може да одигра сосема сериозна улога во врска со изградбата на гасоводот. Тој појасни дека повеќе земји веќе пројавиле интерес за проектот, вклучувајќи ги Унгарија и Србија. На вашите раководители исто така би им препорачал повнимателно да го разгледаат овој проект, посочи рускиот премиер во интервјуто за Словенечкото радио и телевизија. Тимот на Куманово со полна пара работи на засилување на играчкиот капацитет на екипата за следната надпреварувачка сезона. Откако играше две години за белосините, американецот Инграм е новото засилување во редовите на нашиот кошаркарски прволигаш. Тимот на Куманово сериозно работи на играчкиот состав и новите засилувања за следната надпреварувачка сезона. Откако беше назначен за нов тренер Љубисав Луковиќ, а беа продолжени договорите на Александар Костовски и Вукашин Мандиќ, сега нашиот прволигаш го врати Ентони Ли Инграм. 27-годишниот американец пред две години со успех го носеше сино-белиот дрес и сега тој треба да представува сериозно засилување за кумановци кои наредната сезона ќе играат во Еврокупот на ФИБА. Работнички ќе биде аутсайдер против Трабзонспор по многу параметри на фудбалската игра, но романтичарите не се плашат од предизвикот. Најуспешниот македонски тим на евросцената во новиот милениум ќе биде во улогата на Давид против Голијат од Турција, а подвиг би значил повторување на најдобриот клубски резултат во Европа и втор настап во плейоф двомеч за пласман во Лигата на Европа на УЕФА. При 4 години Калчо Лигашот Лацио беше превисока пречка за дебармалци во завршната филтер рунда пред настапот во фазата по група во Лига на шампиони, а овој пат треба да се помине и Трабзонспор за да се игра нов двомеч за остварување на сонот. Разликата меѓу двата состави е голема ако се погледнат и вредноста на составите и традицијата и квалитетот на двете првенства и во многу други статистички категории. Тимот на Трабзонспор според проценките вреди над 100 милиони евра. Тој на работнички повеќе од 10-кратно помалку. Турскиот фудбал е неколку класи над нашето првенство, па јасно е кој е фаворит. Познато име на сите кој е Трабзонспор во турскиот и европскиот фудбал. Ние ќе имаме улогата на аутсайдери, но не им се плашиме. Тиграме во свој стил офанзивно, па кој е подобар нека оди понатаму, вели Бажи Илиоски. Тој со го во петата минута го растори планот на Јелгава да се брани во реваншот во Скопје, а Сахити десетина минути подоцна стави печат на победата од 2-0 и на пласманот на работнички во третото квалификациско коло. Минути за меѓународен спорт. Францускиот велосипедист Роман Барде е победник на 18-тата етапа на Тур де Франс. Црногорскиот фудбалер Стеван Јоветиќ во наредната сезона ќе настапува во Интер. Реал Мадрид е заинтересиран за нападачот на Јувентус Фернандо Лјоренте.
Францускиот велосипедист Роман Барде победник на 80-та етапа на Тур де Франс, тешката етапа на Алпите, втора од четирите, која се водеше од Гап до Сен-Жан-де-Мориен во должина 186,5 км. Барде ја помине за 5 часа, 3 минути и 40 секунди и го постигна најголемиот успех во кариерата. Второто место му припадна на неговиот сонародник Пиер Ролоран со 33 секунди за останување, додека трет беше колумбијецот Анакона со 59 секунди за останување. Во генералниот пласман и понатаму боди Фрум со 3 минути и 10 секунди преднос пред колумбијецот Кинтана. Следува најтешката етапа за велосипедистите од Сен-Жан-де-Мориена до Латусур-Лесибела во должина од 138 километри. Црногорскиот фудбалски ас и фудбалерот на Манчестер Сити Стефан Јовачич во наредната година дена ќе игра во како поземен играч во екипата на Интер, пренесува италијанскиот Sky Sport. Како што се наведува, двата клуба договориле позајмица со опција за откуп на договорот во вредност од 15 милиони евра. Се очекува Јовачич до крајот на ова недела да биде официјално претставен во Интер. На трансферот најмногу инсистираше тренерот Манчини и управата на клубот му исполни неговата најголема желба. Јовачич 2013 година од Фиорентина замина во Сити, но не успе да се снајде во премиер лигата. Реал Мадрид има план да го донесе во своите редови нападачот на Јувентус Фернандо Лоренте како резервен нападач за напорната сезона. Шпанецот стана вишок во Јувентус, како во екипата пристигнале Паоло Дибали и Марио Манџукич. Од друга страна, кралевите барат нападач кој покрај чичерито ќе служи како поддршка за Бензема и Роналдо за напорниот ритм среда-сабота. Италијанските медиуми спекулираат дека Реал е подготвен да плати 15 милиони евра за услугите на Лоренте. Метеоролозите од недела најавуваат уште повисоки температури, а какво време ќе има североистокот, погледнете од метео. Со информацијата за времето го завршуваме дневникот. Останете со програмата на К3 и имајте убава вечер.